Катица Јанева продолжува со нејзината селективност кон медиумите. Изминатите месеци Сител не може да добие одговор на серија прашања поврзани со скандалозно богатење на обвинители и соработници на специјалното обвинителство и СДСМ. Но тоа не и представуваше проблем на Јанева. Вчера да испрати голем број одговори до телевизии и портали, кои пристрасно и некритички известуваат за работењето на најскапо платениот функционер во државата и нејзиниот тим. Очекувано меѓу нив не се најде ниту еден одговор на десетината прашања, кои само Сител ги има испратено во последните месец дена. Јавноста уште чека одговор како е можно и по кој основ Катица Јанева и соработниците си делат плати од 2 до 3.000 евра секој месец, иако таа според закон треба да зема помала плата од републичкиот јавен обвинител. Нема одговори на прашањето колкава плата зема нејзината секретарка, за која се шпекулираше дека е подобро платена од некои обвинители и судии. Но тоа не е се. Јавноста чека одговор кои се имињата на така наречените експерти ангажирани од специјалното јавно обвинителство и зошто таа листа толку долго се крие. Колкави се парите на граѓаните со кои Катица Јанева ги плаќа овие експерти. Нема одговори на прашањето дали имало наредби и зошто се вршеле претреси доцна во ноќта во домот на Коста Крпач, кој се го одзеде животот веројатно како последица на притисоците врз неговото семејство. Зошто беа избркани 2 јавни обвинителки од тимот на Катица, со паушално образложение дека немало доволно работа за нив, односно дека биле вишок, а претходно Катица Јанева ги бараше во специјалното јавно обвинителство. Сите овие прашања испратени од Сител Јанева ги чува во сандачето на својата електронска пошта, а не помогнаа ниту СМС пораките и телефонските повици до Ленче Ристовска, која е портпарол. На крајот Сител се обида одговори да добие согласно Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, начин на кој инсистираа и меѓународните представници. Ја прашавме Јанева колкава е платата на јавните обвинители. Откако измина 30-дневниот рок, Јанева направи класично изигрување на законот. Во писмениот одговор испратен до Сител се оправда дека не е било јасно дали Сител прашува колкава е платата само на специјалните јавни обвинители, или пак сака одговори во врска со висината на платата на Јанева. Експертите велат дека токму непринципиелноста, нетранспарентноста и крајниот аматеризам и непрофесионалност се главните причини поради кои Јанева, според анкетите, е функционерот кој има најнизок рейтинг во Македонија, истовремено додека македонските граѓани ги чини најмногу пари.